Уапсени пет македонски државјани осомничени дека се припадници на Исламската држава, соопшти денеска на пресконференција министерот за внатрешни работи Митко Чавков. Тој информираше дека акцијата Келија 3 е спроведена на 12-те овој месец во соработка со турската полиција во едно од собиралиштата на джихадисти во населбата Аксарај, каде покрај македонци имало и албански државјани. Во текот на акцијата, при обид за бегство, две од лицата се здобили со тешки телесни повреди. По приведувањето, осумничените били однесени во прифатниот центар за странци во Истанбул. Имено, според досегашните сознанија, лицата предходно биле поттикнати и организирани од македонски државјани джихадисти, кои подолг период престојувале во Сирија, а осумничените заминале за Турција со единствена крајна цел приклучување кон муджахединските единици во Сирија. Тројцата македонци се од Куманово и се на возраст од 18, 21 и 24 години, а останатите двајца, од кои едни од 19, а други од 20 години, се од Скопје и заминале за Турција кон крајот на минатиот месец. Заминале за Турција на 23 минатиот месец со автобус, при што остварили излез на граничниот премин Табаноц, за потоа преку Ниш и Софија да пристигнат во Истанбул. Додека останатите три лица, едно од Куманово и две од Скопје, на возраст од 18, 19 и 20 години, заминале за Турција кон крајот на минатиот месец, исто така со автобус, но преку граничниот премин Богородица. За две од лицата, нивното исчезнување било пријавено и во полиција од страна на нивни близки. Според сознанијата, лицата биле предходно потикнати и организирани од македонски државјани, джихадисти, кои подолг период престојувале во Сирија, а кои за полицијата се познати лица, но се уште се обезбедува докази за нивно апсење. Министерот Митко Чавков информираше дека за 23 лица се води кривична постапка. Околу 25 македонци ги загубиле своите животи, а околу 50 се уште се на боиштата во Ирак и Сирија, од кои бројки не се конечни и постојано варираат.